Се работи на реконструкцијата на детската градинка Гоце Делчев. Деновиве пристигнала опремата од Министерството за труд и социјална политика во рамките на договорот за доградбата на трите занимални на објектот. Поголем дел од опремата е доставена во градинката. Се состои, значи, од 60 креветчиња со душици, гардеробери за 60 дечиња, 15 мастрички, 40 столчиња, столици, клупи, душици за креветчињата и друга опрема. Према договорот, вредноста на опремата треба да изнесува околу милион денари. Ќе бидат заменети и 700 метри квадратни покрив. Кровот е со градбата на градинката негде, значи од 70-те години негде на минатиот век. Ќе бидат отстранети штетните азбестни кровни елементи. Фирмата која работи на покривот е задолжена и за хортикултурното уредување на дворот. Ќе се израмнат површините, ќе се засее трева. А ние во меѓувреме, еве, поради тоа што имавме големо оштетување од градска младина, овде попладне се собираат деца во голем број, се игра топка, значи се оштетуваше тревата, се оштети, имаше големи оштетувања на термоизолационата фасада што ја направивме пред година-две и доста не чинеше. Инвестицијата е со вредност од 1,4 милиони денари и целосно е покриена од Швајцарската агенција за развој и соработка.